Моторна направа за кревање товар, стерилизатор на пареа со цевки и церада, елеватор за стерилизација. Ова се само дел од називите на опремата која деновиве како донација пристигна во јавното предпријатие за комунална дејност Брегалница, благодарение на наши селени во Швајцарија, остварениот контакт помеѓу јавното предпријатие од градот ВВ Швајцарија и нашето јавно предпријатие е одличен пример како и останатите и селеници можат да придонесат за слични искуства од кои полза имаат пред се граѓаните на Делчево, истакна градоначалникот Малешевски. Значи станува збор за една донација од општината ВВ од Швајцарија. На чистата произлегува по првичните контакти и соработка што воспоставивме со именуваната општина и пред се со нашите иселеници кои што живеат односно гравитираат во тој крај. Значи станува збор за една донација за опрема која што во голема мера ќе му користи на јавното предпријатие. Во оваа прилика посебна благодарност би укажал на лицето Маријанчо Маджов, значи лице кој што работи во јавното комунално предпријатие во ВВ. Истиот е најзаслужен за се тоа што се случи и донацијата која што ја добивме од општината, односно од јавното предпријатие. Истото треба да представува позитивен пример за она како треба нашите селеници да се грижат за своето родно место, за својата општина. Околу значењето на самата опрема и зашто таа ќе биде искористена, верувам дека директорот на предпријатието ќе може да каже нешто повеќе. Најголем дел од донираната опрема ќе служи за уредување на јавните површини во градот, а како што истакна директорот на нашето јавно предпријатие Николчо Николовски, соработката со швајцарското и останатите предпријатија кои ќе изразат желба да помогнат ќе продолжи во иднина. Пред се да кажам благодарам на господин Фаве од ВВ, директорот на јавното комунално предпријатие, и на нашиот сограѓан Маријан Маджовски, кој ни овозможи да ова опрема што е позади мене, што ја гледате вие, ја донира Обштината ВВ за јавното комунално предпријатие. Тоа резултираше по основа на нашата посета пред две години во Швајцарија, каде што направивме на студиска посета и каде што направивме поголеми контакти во однос на соработката на јавните комунални предпријатија во Европа и кај нас во Македонија. Ова е опремен претежно за уредување на јавните зелени површини кои што гледате и знаете дека ги подигаме во градот и за што поефикасно и побрзо да ги уредуваме и да бидат што на пример за из други општини како треба да се опремува и како треба да се изградуваат и да се овие зелени површини одржуваат. Па се надеваме, бидејќи и добивме писмо од господинот Фаве, кој и понатомни стои на располагање и со друга механизација и опрема, имаме со некои наши иселеници контакти кои еве ни помагаат и од Швајцарија, едни од Италија, се најуваат да ни помогнат околу набавката на некои други градежни оперативни машини кои ќе ни служат за поефикасно работење на јавното комунално предпријатие и да го збогатиме фондот на јавното комунално предпријатие, односно поделението за механизација. Инаку машините кои ги добивме се со датум на производство од 1981 до 2006 година, што според директорот значи дека истите ќе ги задоволат потребите на самиот град. Пристигнатата опрема е само еден мал дел од она што градот ВВ го донираше на општината Делчево. Останатата донација, чија единствена обврска на единицата на локалната самоуправа и јавното предпријатие се патните трошоци, се очекува да пристигне најдоцна до крајот на месец април. Како резултат на продлабочувањето на соработката меѓу двете предпријатија, најавена е заедничка средба, чиј домаќин овој пат ќе биде општината Делчево.